Црни дупки, гареш, тежок мирис на изгорена пластика, рамки од спалени кревети, е се она што остана од собите на модуларната болница во Тетово, во кој до синоќа лежеа 26 пациенти, повеќето врзани на кислород, барајќи спас од коронавирусот. И 24 часа подоцна и покрај тоа што во моментот на пожарот во болницата осен пациентите имало и двајца лекари, 4 медицински сестри и двајца посетители, се уште нема одговор што точно се случило. Неофицијалните информации се дека пожарот бил предизвикан од електрична инсталација. Освен за тоа како се случил пожарот 24 часа по несреќата се уште не се открива идентитетот на жртвите, зашто исто така неофицијалните информации се дека меѓу нив има една девојка која не била пациент, туку била таму да се грижи за својата мајка. Тоа па го отвори прашањето зошто во Тетовската модуларна ковид болница биле дозволени така наречени придружби и со тоа биле загрозени животи на повеќе лица. Министерот Венко Филипче попладне во изјави дека не станува збор за придружби, туку за посети, за кои самиот кажа дека во ковид болниците се забранети и најави истрага. Најпрво ќе направиме анализа која што ќе почне утре и тоа е од страна на Државниот санитарен и здравствен инспекторат. За сега знаеме дека биле двајца луѓе во посета, но повторно ќе кажам дека ќе ги почекаме официјалните резултати и во дел на тоа истражување. Сепак веднаш потоа рече дека ковид посетите во клиничката болница во Тетово биле дозволени од болничката управа само на вакцинирани лица, со дообјаснување дека посетите на пациентите, генерално возрастените институции во земјава, тешко се менаджираат. Молкот на институциите за пожарот денеска прв го прекина шефот на државата Стево Пендаровски, кој од пред изгорениот објект во Тетовската болница кажа дека првичните наоди на истрагата се дека пожарот не бил подметнат. Обвинителот ми рече дека ќе им даде многу кратки рокови, веројатно 5 дена за секоја институција да одговори од својата надлежност по нивното добивање, значи на тие сепаратни извештаи, ќе излезе тој со свој збирен извештај, во кој ќе се види дали прво што е причината за пожарот и второ дали затоа евентуално има и некаква човечка грешка. Пендаровски, кој очекува брза истрага и прецизни одговори што се случило синоќа во модуларната болница, рече дека во тоа ќе помогнат и странски експерти за да нема сомнежи во истрагата. Позови понудата која владата денеска прифати од странски новинарни експерти со репутација да дојдат тука и да видат што се ние работиме за да нема сомнеж дека некој нешто прикрива и не сака нешто да истражи потемно. Понуда од неколку држави членки на алијансата, од да не ги именувам, од најмоќните во Европа, да помогне со стручна експертиза во тој дел. И мислам дека тоа ќе се случи, нивното доаѓање би требало се случи најверојатно во следните 48 часа. Истрагата на терен во модуларната болница во Тетово заврши попладнево, но таа и вечерва ќе биде обезбедувана од полицијата, која додека не биде урната, нему ќе сведочи за 30-минутниот пекол во кој 14 луѓе го загубија животот.